Во теков на оваа пролет се очекува да профункционира Центарот за аутизам во Битола. Надлежните институции се изјаснија дека ќе се придржуваат до високите стандарди кои ќе овозможат квалитетна заштита и развој на децата со аутизам. Од Здружението за аутизам „Марко Поло Експлорер“ известува дека во тек се последните подготовки за центарот. Центарот е едукативен, значи тоа го нагласуваме затоа што има центри за престој на деца со посебни потреби, меѓутоа ова не е само за престој, туку битно е да се врши нивна едукација по специјални програми, во тек е и обучување на дефектолози, логопеди и психолози да работат по специјална програма баш за вакви деца. Повеќе невладини организации од Битола досега помогнаа со собирање на средства за центарот. Најновата донација беше по новогодишната акција во куќичката на Дедо Мраз. Градежните работи се при крај, значи нов ламинат, зидовите средени се, можам да се пофалам дека сензорната соба, која што е многу потребна за овие деца, е комплетно готова и логопедски кабинет и уште некои други ситници, да речам, при крај. Центарот за аутизам во Битола неофицијално треба да го посетуваат околу 25 деца. Според предвидената програма, покрај рекреативен дел треба да добијат и соодветна едукација.